do swoich znanych. Ryszardo! Ludzie, piano, piwo, szako, dobra zabawa, co radio? Najdobre to radio, Sonaem, Elek, a ja subrany, pile to, sakam, was, do góry, głoski, Damian, promowina moja ta, najlepszy był, przybyta. Cyganko! Zajmijmy, lataj, cyganko! Może! А иначе може да ви кажам дека мојот спонсор Киев Банан Монтинг е задужен за ова и господинот Митсва се разбира и Кристијан Георгиевски кој го направи и спонсор на оваа песна. Затоа, слободно може да ви утрите да гледате спотовите мој и мислам дека ќе ми се допадат. Yeah. Okay. Okay.